23 февруари е 54-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 311 дена. 1933 година, Јапонија ја почна окупацијата на Кина, северно од Големиот кинески ѕид. 1934 година, почина Едвард Елгар, англиски композитор. Иако Елгар често се смета како типичен англиски композитор, повеќето од неговите музички влијанија се од континентална Европа. 1947 година, во Женева основана е Меѓународната организација за стандардизирање, ИСО, најголемата организација во светот која се занимава со развој и публикација на меѓународен стандард. ИСО е мрежа од национални институти за стандарди на 162 земји, по еден од секоја земја, меѓу кои и Република Македонија. Системот го координира Генерален секретаријат со седиште во Женева. 1959 година, Меѓународниот суд за човекови права го отвори првото заседание во Страсбур. 1967 година, во Скопје, Републичкиот и Просветно-културниот собор на Собранието на Сојузна Република Македонија донесоа закон за Македонската академија на науките и уметностите. Академијата свечено е отворена на 10 октомври 1967 година. Прв претседател на Македонската академија на науките и уметностите беше Блаже Конески. 1994 година, нападините на Шар планина во близина на Тетово беа предадени во редовно производство четири мали хидроцентрали на водоснабдително-енергетскиот систем Попова Шапка. 2013 година, по долго боледување почина актерот Бранко Ѓорчев, директор на Драмскиот театар Скопје. Ѓорчев е роден 1962 година во Неготино, во 1986 година дипломирал на Факултет за драмски уметности во класата на професор Вукан Диневски. Од 1987 година работи како актер во Драмски театар Скопје. Има остварено голем број главни и споредни улоги во Матичниот театар и во сите театарски институции во државата. Во 2006 година беше избран за директор на Националната установа Драмски театар, а во 2010 реизбран на функцијата. Добитник е на Државната награда Свети Климент Охридски за 2012 година за долгогодишни остварувања во културата.